Потребни се време и смиреност за човекот да стекне знаење, препишувајќи го знаењето на старите, и да стекне ново знаење преку духот што престојува во него и кој со радост одговара на стимулацијата. Понекогаш Ури ќе се изненадеше препишувајќи какви непрочитани, незамисливи идеи одеднаш му доаѓаат на ум и се радуваше поради нив. Овие мисли беа како малите рипчиња по кои газеше до колена во морето кога стигнаа во Сицилија. Не можеше секогаш да ги фати. Повеќето од нив му бегаа и исчезнуваа без трага. Но понекогаш, наутро, кога беше полубуден, тие ќе допливаа до него, а потоа ќе ги запомнеше.